Докторке, заврши со испитите веќе. Тоа би ми го рекле моите подачњаци да можеа да зборуваат. Оваа колоквиумска, како и секоја друга, спиев многу, многу малку. Сликата беше ваква. Во еден момент си реков: „Доста е“, и баш во ДМ ги забележав Зоја, ми се допадна нивниот концепт и решив да им испратам една порака, да го тестирам нивниот ај серум. Поминати се точно две недели од кога почнав да го користам овој серум и за финален тест ќе ја избришам шминката, да видиме дали работи. Но прво да ви објаснам зошто уствари имаме такви темни подочњаци. Можеби кожата ви е тенка или пак може да ви е дехидрирана. Зоја серумот дејствува на сите полиња, поради тоа што неговите главни состојки се хијалуронска киселина, кофеин, екстракт од сладок корен. Хијалуронската киселина ја хидрира областа, но и го задебелува тенкиот слој под очите. Кофеинот пак ги стеснува крвните садови, прави вазоконстрикција. Екстрактот од сладок корен и етеричните масла делуваат антиинфламаторно. Сите овие ефекти инаку испречуваат појава на брчки. И сега моментот на вистината. Мислам дека серумот ја заврши својата работа. И ако и ти си во испитна, во колоквиумска и имаш проблем со подочњаци, дефинитивно топло го препорачувам. Чао, дечки!